Ники, не е исто шумски полицаец во шумата на Караджици или не знам во било која планина да гони криминалци кои зимаат, сечат и пустошат дрва, со оно што мирно си седи во просториите, канцелариите на Министерството за земјоделие од парно, и сега тој да има поголем износ во однос на оној што носи пиштол и носи униформа. Имаме двајца слушатели, билете. Ало? Ало? Ме слушам, повелете. Добар ден. Добар ден. Значи, Неделков, Груевски, Делчев. Повелете. Видете вака, јас кога бев член на полицијскиот синдикат на МВР, 95-та година уште не беше ни работен во МВР. Само да ја кажам една работа. Сака зборам генерално, ако ми дадеш малце повише време, бидејќи ги слушав и просто ми врија од нервоза. Имате двајца вечити синдикалци кај вас до вас тука. Гоце е новопечен синдикалец, но ете, гледате, почнав да дъркам од нервоза. Знаете зашто? Кај не за состојбата на синдикатот во обществото се криви раководството. Затоа што не знаат да го раководат синдикатот. Затоа што ја замешаа политиката во синдикатот. Додека синдикат не се тргне од политика и не ги штити работничките права, јас ви кажам дека никад нема да има углед помеѓу вработените. Си погледнете ги сите тројца зборат само за платите. Што правиме со другите аномалии во законските во законите што до сега се евидентирани, а не е мрднато со малиот прст. Например, за услови за работа. Па земете го, пазете, земете го прво законот за работни односи. Зошто овие синдикалци, кога се носеа законите за работни односи, молчема? Каде се да се ангажираат кога се односи обшиот колективен договор, кога се средуваат правата и обврските помеѓу работодавецот и синдикатите? Него се беше најбитно. Не беше најбитно да се формираат синдикати. Прво почат Дојчин да тргна УПОС од ССМ и УПОС сега сака си бара своје. Дали ме разбирате? Госте ке бара за сајци по големи плати, кога тие се струкови и припаѓаат под одредени други ингеренции, не припаѓаат... Како може да ги изначе МВР полицајците со шумските полицајци или со затворските полицајци и да се бори за исти права, кога секојаш разликата ќе постои? И ќе постои, нормално. И постои сега. Госте, само да ти кажам една работа. Ти ме знаеш по гласот кој сум. Многу добро, Љупче. Јас, Љупчота е. Кога 95-та година на Танко Тревенковски ние му организираме синдикат, ние не пистремне политика, ме пријател. Е, далеко 95-та, оставија 95-та. Али точно темелите на македонскиот полицијски синдикат и правите во МВР почва да се средуваат 95-та година, а се остварија 97-та година со подпишување на колективниот договор, кој беше изнуден колективниот договор. Многу сме далеко од 95-та. Ние веќе од 2015-ти имаме голема разлика. Ама ти не се работи вака, ти како што го работиш, ми пријател, сега да викаш дека МВР полицајецот има поголеми плата. Тоа е затоа што ние си ги средиме на работите на време. И цело време ние си се бореме за работи односи. Ти, пријател, калкулираш и у политика се така, мешаш, и у синдикат се мешаш. Точно. Па не ти е местото у политика, или си синдикалец или си политичар. Така. Тоа е една работа. Управо си. Што вие како синдикати минатите 12 години? Ништо бе, седиме дома и еве сега, знаеш, немаме што да правиме. Па десе, кој пензија без униформата не зус... Абе, не ја набавам јас униформата, имаш министер кој 3 години... Па спиев до сега, значи не знам што да правам, еве денеска прв пат се јавам. Љупче, те молам, апсолутно те молам. Љупче, имаш и прашање. Седи си у пензија и остани си таму кај што си, те молам. Вака, Љупче, повели, имаш и прашање конкретни. Значи една работа да начистиме. Се додека во синдикатот има политика. Изделка имате синдикал. А така нема во другиот синдикат политика, во мене има. Ама остајме да зборам. Би што да збориш? Добро, добро, и за другиот синдикат ќе прашаме. Граѓаните на Чива листа беше кандидат за претседник во општина Жити Господ, на политичка партија. На Европска унија. Е, па не, ајде сега не се прави дека не знаеш. Не знам бе. Ајде сега. Остете. Тргни се на страна да се доискажам. Значи, во моментот јас лично како синдикалец се повлеков од македонскиот полициски синдикат. А, од македонскиот полициски синдикат, аха, добро. А што ти е криво, па ние... Не ми е криво, бе, тама работа криво. Е, па кога ќе ги наредиш работите кои што беа таму средени, тогаш ја ви се како синдикалец... Многу се средени, да. Добро, Јуќе, сакаш да кажеш дека тој синдикат е по-добар од овој на Делчев. Ќе го викнеме и тој синдикат. Тој не сме да дојде, мора го праша министерот дали да дојде у емисија. Ама кажете му на господинот Гоце дека ме остави, сакам да кажам пример на граѓаните како се работи синдикално. Абе им фрлаш прашина во очи, не им кажаш. Добро, добро, нека каже, повели Јупче, повели. Е, вака.
Нека ми каже Гоце, како ја им фрлам прашиња кога ние 98 година... Абе, која 98? Знаеш која беше 98? Ама чекај се, добро, Јупче, вака, тоа го расчистивме сега. Значи, кажете пример од граѓаните, за да завршуваме, има и други слушатели кои што чекаат. Ние, ни една политичка партија, нити државата ја уценивне тогаш со штрајкови, јавно дискочиме вака. Ние си ги кажавме, отворено работите. И си ги елаборирамне работите согласно закон. Тогаш беше законот таков. Сега имате закон каде што погледнете, во саботата не ви се рачуна како ден на викенд синдика, сите синдикати молчат. Па тоа е ваше дело. На МПС. Лично твое дело. Добро, добро, Љупче, благодарам. Дај другата линија, режија. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден. За момент помислив дека Чичко Љупче ќе извади пендрак, не знате, па сите, па се сум уплаши, ние... Не се плаши. Но разговараме зашто тама работа. Може тука и критика, може и за... Се може да зборуваме. Да. Видете се, токму... Вие члени сте на синдикат? Да, и тоа сака да ви кажам, не. Значи, јас сум работен во приватен сектор и ќе ви објаснам кои три работи ги барам од гостите за да се зачнам во синдикатот. Значи, мој добронамена критика, јас ги поддржувам гостите. Тоа ми беше и муаветот за тоа што и во контактните емисии гледав многу, му се фрлија слушатели, гледачи, на синдикалците, зошто барале, или не знам, зошто штајкуваат, и што да, штајкуваат сега. Ова, она, да. Е, сега, конкретно, значи, сакам да дам еден чист допринос во емисијата. Вака сега, дека ќе почнам од последното што кажа слушател. Законот, требаше синдикалците да влијат врз законот. Видете сега, вие да го имате најдобриот закон. Под представка, ти имате член 1 во Законот за работни односи, работникот е Бог, под представка. Ке ви донесат друг член, член 2, ке ви речат, во секое време може работодавечот да го прогласи технолошки вишок работник. Значи, било во државен, било во приватен сектор. И автоматски, вашите права како работник пропаѓа. Значи, на друго место е проблемот. Вие треба да создадете обществото клима поволна за работа. И за работодавачите, и за работниците. Затоа има три барања конкретно до гостите како синдикалци. Да, повели. Првото барање е фондовите што се синдикални. Да, се... Нема такви фондови, одма да ти кажа. Епа, тоа е грешка. Гледайте се. По предпоставка да имаме добри синдикални фондови. Фондови се работи, имаме. Фондови тука, гостите во Скопје, велат дека има фондови. Сојузот на синдикати има фондови, тие немаат проблем. Дозволете само да направам предлог. Пазете се. Кога би имале добри синдикални фондови, значи, борам си потетички, сакам да имаме добри синдикални фондови, да се искористат за... до обука или промена на професија на вработено лице. Значи, да имаме и такви центри под покровителство на синдикатот, како би можеле, еве, таман некој работодавец ке сака технолошки да пише некој работник, да може да се прешалтува на друго работно место. Значи, да биде по-корисен. Ага, и тој меѓу период да го помага. Тоа му следува на работното. Е, така. Значи, тоа е мој предлог. Фондовите? Не мора да го прифатат гостите. Втора работа. Гостите да притискаат, значи синдикалците, да извадеме две листи од управата за приходи или ако сакат од Министерството за финансии и крајно за државата. Едната листа да биде на најдобрите плаќачи на данок или ако сакате на најбогатите лица, ама пазете по... Чекайте, бумбар, значи, добро. По име и презиме. Да знаеме точно кој што работил, кој што работил, во државата. И втората листа... Кој колку ги почитува работниците од работодавачите, бизнисмени? И втората листа да биде плати по професии. Да знаеме, да речиме шо знам, возач со Б категорија зема толку пари. Возач со С категорија зема толку. Или да речам рудар, градежник, или земјоделец, или возач на трактори, или што знам, текстилет. И да имаме ориентација ние во обществото кој колку вреди. И зошто толку вреди или не вреди? Цената на трудот, да. Значи, за темата за синдикалното движење.
Сега ќе ви кажем и зашто не верувам многу. Ете сега, во глобализмот, и колку и да се спротиставувате мене, то 2004-та ми се случи. Бехме супер организирани во фирмата, притиснавме еден странски инвеститор за конкретно за работнички права и заплати. И тој само ни се смешкаше. Ке видите шо ќе ја направим. Баб, ја затвори фабриката. И си замина во Романија конкретно. Значи, колку и да сте добро организирани, колку и... Значи, затоа вика, колку и да имате добар закон, джабе, ако вие немате во обществото клима, правна држава, сигурност... Во ова обшество, 91-а, и... нема правна клима. Значи, не постои ништо што е врзано со заштита на правото на работникот. Да, и затоа се формира и ќе се формираат независни